Вещачко езеро никнало селото Ралтинци во општина Јегуновце. Изливањето на реката Вардар потопи голем број на улици во оваа село, а додека во дворовите на куќите се создава бара за која самите собственици се грижат за нејзино отстранување. Ова тетовско село е најпогодено од изливањето на Вардар. Нивото на реката почнало да расте уште вчера по планнето и се уште е на критично ниво. Мештаните на ова село гневни на локалната власт. Велат, ова не е прв пат селото да се најде во ваква ситуација. И при секое излевање, велат тие, надлежните ги посетувале за како што велат по некоја слика. Револтирани се што надлежните толку време најавувале санација на речното корито, но до денес никако да го решат проблемот, а за сметка на тоа велат претрпуваат огромна штета. Вода околу све, цело поле, се кучете, ватору, све. Од вчера поплат, не бе, данес, кај уште... Од озгора на доаѓа Вардар. И да се направи да канал, односно да се бетонира, како што смо ми е барали, корито, леското корито, да се бетонира, да се набрали со камен, тврда градба. Инако вака, носи вода, носи земја, камен, дрва, едно друго. Додека надлежните објаснуваат дека состојбата е под контрола и се следи, жителите се принудени да изнаоѓаат алтернативни начини за премин на улицата од едно до друго место. Голем дел од земјоделската површина е поплавено, а штетата допрва ќе се одрази особено како што велат за време на пролетната сеидба. Мештаните сега се плашат од најавите за нови врнежи од дожд, кои би донеле уште поголеми проблеми. Вода до колена, голем дел од куќите под вода. Ваква е сликата овде во село Ротинци, каде што по 48 часовни врнежи од дожд, реката Вардар се излеа, а селото се најде под вода. Поплавени ниви со пченица, репа и голем број пластеници. Ова се само дел од штетите кои се предизвикани од излевањето на Вардар. Од местната заедница на селото велат да спадне водата на реката со багер ке интервенираат за да се вдлаби дел од коритото и дното на реката, а со цел спречување од понатамошно излевање на реката. Покрај Ралтинце и Копанце поплавени места има и во Сиричино и Туденце, сите населени места во општина Јагуновце. Во обиколка на селото забележавме како жителите сами се справуваат со поплавата. Од Управата за хидрометеоролошки работи информираат дека времето во Македонија ќе биде облачно со повремени врнежи од дожд, со што се препорачува на внимателно движење покрај реките низ Македонија.